Зошто доцни предлог законот за амнестија за дел од обвинетите за 27 април? Дали одбраната на браќата Младеновски и особено на Александар Василевски Нинџа ја смени динамиката на процесот на помирување? Вие како обвинет, кога давате одбрана, имате право да кажете апсолутно што сакате, што и не мора да биде во содејство со вистината. Тоа би значило дека тоа што Нинџа вели дека критичниот ден влегол во зградата на ВМРО-ДПМНЕ и дека на осмиот спрат ги видел тие, тие, тие и тие, треба да се земе со резерва. Unë do ta kisha marrë me rezervë çdo deklaratë të të pandehure, por në të njëjtën kohë nuk do ta kisha hedhur tërësisht poshtë, si tërësisht të pavërtetë. Уште од самиот почеток имате критичен однос кон идејата воопшто за амнестија, па и на дел од обвинетите. Дали сѐ уште сте на тој став? Absolutisht po, për shkak se unë mendoj që bëhet fjalë për një sulm shumë të rëndë në demokracinë e një shteti. Што мислите вие за законот за амнестија? Значи, онаму каде што има политичка волја за разрешување на одредени настанати ситуации, а сѐ со цел напред и просперитет, мислам дека е во ред.